Таткото пратеник, чичкото градоначалник, а синот, односно внукот, најголем добавувач на нафта за државата. Вака функционира семејно бизнис политичката врска на фамилијата Јахоски, во чија сопственост е ПУЦКО Петрол. Според податоците од Централниот регистер, со компанијата раководи Асмир Јахоски. Тој е син на Исмаил Јахоски, кој во собраниски состав влезе како кандидат на ДУИ откако претходно во пет мандати беше градоначалник на Пласница, во првите два како кадар на СДСМ, за подоцна да ги смени партиските бои и да премине кај интегративците. На таа позиција сега е неговиот брат Алија Јахоски, за кој на веб страницата на општината пишува дека покрај тоа што раководи со Пласница, тој е и управител на приватна компанија Пуцко Комерц, која се занимава со пилење и стружење на дрво. Ова е спротивно на Законот за спречување судир на интереси, според кој пратеници и избрани функционери може да бидат сопственици на компании, но не и управители на истите. Сепак, ова е само мал дел од сомнителните конекции на семејството Јахоски. Дали има судир на интереси кога таткото е пратеник, чичкото градоначалник, а синот, односно внукот, прв дистрибутер на нафта за државата? Од Антикорупциската комисија неодамна рекоа дека актуелниот закон го ограничува судирот на интереси во рамки на директно учество во јавната набавка. За класичен судир на интерес може да зборуваме во случај кога службеното лице учествува во тендерска постапка или го потпишува договорот, или пак учествува во изборот на економскиот оператор. Кога немаме судир на интереси, во овој случај тогаш може да зборуваме за политичко влијание, кое е најтешко докажливо и широко распространето во земјава. Беше објаснувањето што неодамна го даде од Антикорупциската комисија. Само од почетокот на годинава, јавните претпријатија и државните институции на Пуцко Петрол му платиле над 800 фактури со вкупна вредност од над 4,5 милиони евра, покажуваат податоците од дата базата Отворени фондации. Според веб порталот Јавни набавки, оваа компанија точи нафта за градинки, училишта, болници, затвори, јавни претпријатија, општини, но и за многу министерства и други институции. Меѓу најголемите клиенти е Министерството за внатрешни работи, кое само минатиот месец склучило договор вреден над 1,9 милиони евра.